Во понеделникот бевме на свеченото отварање на единственото модно студио во Охрид, Poison Ivy. Таму има нова колекција на дизајнирана облека и накит кој е рачно изработен од сопственичката Ивана Попоска. Да погледнеме што се случуваше таму. Почитувани гледачи, се наоѓаме во модното студио Poison Ivy, кое вечерва свечено ќе се отвара. Тука сме со сопственичката, па да ја запрашаме нешто. Здраво, Ивана. Здраво. Како се чувствуваш оваа вечер? Прекрасно. Си го исполнав својот животен сон вечерва. Отварам модно студио. Ивана, како дојде до идејата да отвориш едно модно студио кој го немавме во овој град? Од секогаш сум сакала да отворам модно студио. Завршив средно уметничко во Скопје, во одделот за обликување на текстил и облека. Исто така Академија Италијана. Имавме многу ревии, присуствувавме во Фиренца, во седиштето на Академија Италијана. 3 години со сопствена колекција. Тоа беше супер искуство за да дојдам до едно вакво решение. Ивана ден и ноќ работеше на ова. Значи, тај накитот го има изработувано рачно, кажи нешто повеќе за тоа. Накитот му сега може и да го видите. Некој дел е рачна изработка и по едно парче од се е уникат. Значи, има повеќе аксесоари. Некој дел вака ќе ви покажам. Прстени, ланчиња, ево и ваму имам изложено некои делови. Значи, све е рачна изработка, све е уникат, тоа ми е и замислата за модното студио. Све е по едно парче, од рачна изработка, имам некои палта што се сликани со текстилна боја, рачна изработка. И некои фустани кои што се рачно везени, сите се по едно парче. Убави се за новогодишната ноќ. Да, тоа е, значи, кој сака да изгледа убаво на новогодишната ноќ, може тука да дојде да си земи некое парче. Интересни некои уникатни дизајни. Имаме машки кошули. Исто се и тие по едно парче, изработени така покласични. Машките многу не сакаат да експериментираат со изгледот. И некои посвечени фустани, лесни жоржети, на едно рамо, повеќе ми се асиметрични моделите. Така да, ево и ова е еден модел на куклата. Вечерен фустан. Тој бил супер избор за новогодишната ноќ. Да. Иванче, да те прашам, кој ти помогна најмногу за да ти се оствари ова што? Многу луѓе ми помогна, најблиските, многу, АБВ Дизајн морам да ги пофалам за рекламниот дел. Жената што ми шие, Сузана Лукач, морам навистина да ја нагласам, таа беше, без неа ништо ова немаше да го остварам. Заедно ги издизајниравме сите овие работи и мислам дека е супер завршетокот, така успешен. Мило ни е што учествувавме, што бевме дел од свеченото отварање на Poison Ivy. Се надевам дека и понатака ќе соработуваме. Морам да кажам тука дека за мојата емисија Чекор по чекор, Poison Ivy ќе е мојот спонзор. Ти посакувам многу успех понатака. Честитки за се и убав помин на новогодишната ноќ. Фала многу и вие исто, фала многу, поздрав. Тука до мене е Маја. Сакам да ја прашам кое парче од сите тука најмногу ти се свиѓа? Од парчината тука најмногу ми се допаѓа ова фустанче. Мислам дека била одлична комбинација со ова палтенце. Еве, да речеме, за новогодишната ноќ. Прекрасно, фала ти многу, Маја. Фала и вас.